Правината и кривината. Приказна запишана од Марко Цепенков. Некогаш останала правината без работа. Та немала пари да си купи леб за да јаде и 3 дена гладувала. Шетала, одела овде-онде за да најде леб, но не можела и почнала да вика. Што да правам? Дали ќе умрем од глад? Нема ли никој да ми помогне? Ја слушнала кривината и излегла пред неа. Што те мачи? Што туку овкаш? И рекла кривината. Оф, мори сестрица, како да не овкам, кога еве 3 дена не сум каснала залак лебец, само со водичка живеам. Бре, за тоа овкаш? Дојди по мене, јас ке те најадам од сите убајни. Сполајте, мори сестро, ако го сториш тоа добро, сега да ми се најдеш, јас нема никогаш да ти заборавам. Тргнала пуста правина по кривината, душа да најади, одејќи умрела од глад. Оделе и влегла кривината во една мејана, а правината по неа и седнале да ручаат на честна трпеза. Му викнала кривината на мејанџијата и му нарачала да донесе од сите турли и манџи и леб од најубавиот. Донеле се и кривината ја рекла на правината да јаде и хич гајле да не бере, оти таа ќе платела за се што јаделе. Настанување го викнала кривината мејанџијата за да пресмета колку чини ручекот. Пресметал мејанџијата 20 гроша. Мошне добро, рекла кривината. 20 гроша ти сакаш од мене, а јас сакам 60 гроша од тебе, што ти ги дадов еднаш кога дојдов. Врати ми го кусурот уште 40, за да се платиме и да си одиме. Какви грошеви си ми дал? Не те е срам што зборуваш така? Рекол мејанџијата. Кога ги чу овие зборови, правината стана и нога за нога појде и се скри зад врата, од што и падна срам од кривото што го правеше другарка ѝ, кривината. Кривината и мејанџијата се расправаа. Таа викаше колку што ја држи грлото. Секој што ќе поминеше и заминеше, се враќаше за да види што е таа кавга и секој што слушал, мислел дека кривината е во право, оти многу викала. Виде не виде мејанџијата, извади 40 гроша и ги даде на кривината. Тогаш викна: правино, каде си? Еве сум, брате, зад врата. Туку што да чинам? Кога и јас јадев, па валкана сум како кривината. Од тогаш се одделија правината и кривината и нема да се здружат за вечни времиња. Assunta